Та, се враќаме во студио со нашите гости. Еве доколку малку будете ни се придружите ова утро, ги имаме со нас Драган Спасов Федац, Марина Анчевска и доктор Бојан Трајковски. Зборувавме во првиот дел нешто поврзано со нивните професии, а од секојдневието во овој дел малку повеќе ќе ги коментираме фотографиите кои што тие ги издвоија и ќе сака да ги споделат со вас. Но е најнапред пред да почнеме со фотографиите. Ние си подготивме едно кафенце да се освежиме и она кое што ви го препорачуваме се вкусови од Оплант на Подравка, млека кои што ги имаме во 4 вкуса, бариста, овес, бадем и бадем и овес. Овие млека се навистина сега актуелни, бидејќи се на некој начин оние кои што имаат проблем со кои имаат проблем со некои алергии и така натаму, лактоза и глутен. Подготвени со изворска вода, природно, без лактоза, протеини од растително потекло, витамини А, Д, Е и минерален калциум за погодни за вегани. Сето она кое што е актуелно и практично нели за овие денови, може да ги подготвите во кафе, во некој убаво смути и чија пудинг, она кое што е актуелно. Нашите гости ги освеживме со кафе, верувам дека ви се допаѓа тоа што го пиете и можеме да си продолжиме со муабетот. И со фотографиите. Ќе им гледаме. Да, да. Е, може, јас баш на турско или македонско, еве да видам што ќе ми видиш, ме интересира. Сварно сте си гледале ли порано така како таленти има се како мали? Сега тоа го зборевме малку дека од каде дошло се тоа генерално и спомна за неговата желба можеби за. Е така. Средно школо сите сме си гледале. Имам талент. Е, сега сме кога сме кај гледање да со кој прст се стиска желба. Или има за кој прст се стиска. Или зависи што ви е желбата. Зависи да. Не знам. Здрави, образование, зависи за што. Да. Добро. Добро. Дали од режија можеш да ги замолам да ни ги подвотат, еве, да започнеме со дамата, фотографиите од Марина да ги погледнеме. Марина има и таму како да, така? Како да отбереш неколку. Е, да. Види која прва. Е. Да, ја така кога држам тренинзи, сакам да ги изненадам луѓето. Ова е еден тренинг што го држав и влегов со мотор, пошто сум моторчика, моторов ми е поземен, не е мој. БМВ ова ги е, знаеш ти или што? Мол? Кој што мотор е? БМВ, БМВ. Аха, па не, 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 знаеш. Да, сакам да кажам дека моите тренинзи се секоја специфични. А што сакаш што тоа да постигнеш? Да истасат луѓето од зоната на комфорт. Не влегувам секоја што мотор. Ја тоа сакам да прашам зашто не влезе кај нас за да ја рекламите. Марина, до преска зборевме за йога, мислам дека си така малце во зеда. Па йогата смирувам, а на друга страна морам да... Да, да, да. Избод мира 300 мира. Тоа да има баланс. Така да ова беше во Маврово, беше она спиро голем спиро од разни компании. Така беше, друг беше. Каква беше реакцијата нивна? Мола? Каква беше реакцијата? Значи прво не знае, нормално позадина беше музика пуштена, дали беше од Whitesnake или нешто и се гледа. Така че ела, ела, стрес тест. Да, легоше сите како што е ова, ама беше многу интересно, нели? На тој начин така, луѓето се направи атмосфера. Тоа е бабата и после тоа си следеше, нели? Еве, сум вака почало се, иначе мене пред два дена ми беше роден ден. И јас да се жива и здрава. Горда на годините, сум 56 наполни, фекам се пишам на кај 60-ка. И ова е мојата мајка, баш се личиме. Многу личи, да, што сакам да кажам, да, на вистина. Да. Мојот живот почна вака со во болница, мислам, имав проблеми со увото и така травматично ми е почнато. Со 30 инекции, значи ја викам, не знам кај ги ставили инекции на толку малеско, меѓутоа ми е многу драга оваа слика. Некако, нели е ли вие вас чудно, која ќе се видите на мала, на, како мали слика, шова ли сум ја? Многу. Мене многу ми е чудно, плюс јас воопшто не си личам, до 7-8 и сега воопшто не си личам, многу сум променат. А има некои се не ли исти? Да, да, јас сум истил, ќе видиме, ќе видиме комплетно. Вас, да, да, да. Се гледаш. Ќе го видим и дац, имам и од него нека да фотографија. Така како поминува времето, нели? Да. Сегашноста е најважна. Е така, тоа е со
Со мајка ме, ова ми е најдрагиот сертификат, имам многу, меѓутоа ова имам своја програма која што е обучувам нели луѓе да станат коучеви, тоа системски коуч да работат исто и со емоционално наследство и се, и оваа програма ми е акредитирана на светско ниво, значи единствена на Балканот што има и тоа неформално образование, највисоко достигнување што кај нас во Македонија уште нели не е толку познато. Така да сум си многу горда на тоа. Так. И да, веќе има неколку обучени групи, луѓе кои што работат во компанији, работат со луѓе, работат на професионално ниво. Горда сум на моите родители кои што се се уште живи. Ова е слика од нивната прослава за 60 години брак. Браво! Повеќе од златна свадба. Да, значи. Да. Браво. Што тоа браво. Се уште нели постои тие вредности нивни, така да ја бев иницијатор да се направи таа забава, да им се даде честа нив, они се така скромни, вика нема потреба, викам јас сакам нема. Да славам. Да. 60 години не е воопшто да, браво да се живи здрави. Тие се тие вредности што, ето, татко ми нели началник на полиција на времето, мајка ми на ставничко. Строг беше како, кога беше мала? Строг беше? Па не толку, татко ми вика, што на работа. Четешко луѓе на работа, секојаш ќе ги подредам. Све кој ќе дојдам дома, три жени, вика, ни фудбал не можеш да пуштиш. Голем проблем е тоа. Да, да, така да. Тоа се моите родители. Супер. Ова е целото семејство, сестра ми, брат ми, снаа ми, јас и сестра ми немаме деца. Имаме две внучиња и тоа е тоа. Значи, семејството ми е мене најважно, затоа што таму тргнува се. Еве, сега нели малку зборевме што се случува сега со социјални мрежи, со децата, нели колку се изместани тие вредности, нема комуникација со родителите, се е тоа на брзање и тоа остава огромна трага и тоа ќе биде интересно како понатака ќе се развива воопшто општеството во Македонија во однос на тоа што се случува. А и во светот. Не, и тоа света, само да, на глобално. Да, кај нас малце покасно, што е многу подобро, нели, уште ги имаме ние тие семени вредности, меѓутоа, за жал, тоа се губи и тие релацијски односи се изместе. Да. Ова ми е прославата, 15 години на мојот центар во Македонија, прв акредитиран НЛП центар. И ја тоа мислев дека пи. И ја мислев да... Прва вика ќе не пи. Ајде, пари, да сега се земали да пи. Сакам да кажам... Недостапни се, да кажем. Така, тоа беше сега, пред една година, беше убава забава и забавата ја поканив многу луѓе, дојда многу луѓе, меѓутоа забава што да беше пред се за мене, бидејќи сум така многу горда на тоа што го имам направено, колку се имам дадено во Македонија во однос на тоа подигнување на свеста кај луѓето за себе, за семени вредности, за работа и забавата беше баш онака, јас тука не влегов со мотор, ама така. Ова кој го знае, не знам, меѓутоа ова е Габор Мате, еден од најпознатите, да кажеме, доктори на тема трауми, кој што го запознав, јас работам многу и во странство, во Турција, таму така да ми остави голем впечаток, имав многу убав разговор со него и се уште сум на допишување на мејл. Човекот прв пат имаше слушнато за Егеска Македонија и за геноцидот што е направен, така да му ја раскажав таа приказна, бидејќи мајка ми од таму. И за мене има големо значење за познавањето со Габор Мате и се уште таа врска некоја што постои има значење за мене во мојот професионален развој. Така да ми е така. Супер. Што да одбереш, нели, од 7-8 слики, реков. Да, од 5-6 години живот, ова е така што исто моје достигнување некое во ВОК, нели, инфлуенсерите сакат нека да бидат, викам, ја излегов во ВОК. Да, во Турски, да. Во Турскиот ВОК, да, имаше статија за мене на две страни, за тоа што го работам семените консталации, значи системот и така ми беше баш изненадување некое, бидејќи таму работев и си го чувам тој ВОК, викам, еве, јас сум инфлуенсер, меѓутоа на поинако на ниво, нели? Да, со друга тема. Так, да, да, така да тоа ми е исто. Е, тука ова си е мојот откачениот ден, не ништо сакам да си експериментирам со телото, стојам, нели, на
На две раца стоим? На една. Една кена. Една кена. Како гледате на гаре. Я вака можем на вертикален. Да, така. Предизвик. Телото ми е важно не од аспект на естетика или не знам што, не меѓутоа на здравје. Јас сум многу фокусирана на тоа и затоа си ги носам годините природно и тоа и сакам и така да остане. Ми е значено, бидејќи како што кажав, телото памти се. Ако телото не го ослободиме од се, нели, што процесира емотивно, ментално, тоа што аз се развиваат болести. Така, така ако остане внатре, а не изазе внатре. Така, да, тоа се моите слики. Така. Убави слики. Убави слики, ти благодарам, Марина, много. Така? Да. А во дрежа да ги замолам сега да ни дадат фотографиите од ДАЦ, да погледнеме и да прокоментираме малку. Ете, само на бела фотографија. Ова сум во градинг. Да. И што... Помнете преска дека нека период некој не си личиш. Дали е тоа врзано можеби со сеќавањето? Да. Па, јас вака на фотографии кога се гледам, ама јас не знам да. Ама не, може би е врзано со сеќавање. На пример се сеќавам кога е слика на слика. Ја многу памтам од дете. И се сеќавам точно и знам дека мајка ми рече, зашто не ми каже дека ќе се слика, тоа ја појма не дека ќе слика, дој да не слика, да те облечам по убаво. Да, но се сеќавам на муабето. Колку годинки имаш? Обаче, не знам, овдека имам 4-5 максимум, немам повеќе. Така да, ја имам проблем со физиономи. Ја можам да ме сретнам утре да не ме позна. Аха, не памтиш тоа, не памтам визуелно, да. А ова, веќе мислам да а памтам од да, од дедо Ноја. Фаля ќе не познаш утре сега. Да, веројатно се надеш. Ти една слика ќе си направиме на крај во телефон. Да, ја ставате ме нека си има. Буве ме сликаше. Е, опа. Да го поздравам Буве, мојот комшија од деца. Позади камерата што стои. Ова е со сестра ми Ивана. Една слика која што е сликана на терасата кај нас, на зградата на терасата, заедничката тераса голема, бевме многу на таа тераса, ние на четврти спрат живеевме, и таа тераса ни беше, ако не сум доле, јас сум горе, сам обично на тераса седев и тука и некој кош направивме со други другари, па тропавме доле, па не брка комшиите да не тепаат и така натаму. Па една се качиш на еден на крот, не, не на терасата. Бубе беше со вас, да? Бубе, колегава наш беше во таа приказна? Ја знам, да, све знам. Он беше другата зграда. Ние се дружевме птен мали, од мали. И еднаш кај се качив на кровот скрос на зградата и зема палевме едни, оние што се за, како... како вуница, ама оне металното за триење тенџериње. А, да. И тие на жици, го палиме и го вртиш вака и тоа се прави огномет. И се ја го прави. Како игри сте има? Добро. Глупости 300, ја бе вака познат по глупости. И се качив горе на терасата и со тоа зема и заврдам. Луѓево не знаеме што се случува, зашто цела тераса, цела зграда беше облиена како со едни како тој огномет, Се качува горе, се тига, што преја што жицата била овако завршен, веќе завршен огнометот, што преја, оти... Па викам, ни сте ме вртев огномет, ти си ненормален, слези да не бута лоб. Така да... И се таки отек? Не. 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 Не сум бил тепан. Тоа е мојата класа. Да. Од академија завршивме, ја завршив четврта година со овие луѓе. Тоа се глумци, тоа се... И ми некој може да се познате? Овако, да. Рефета Бази, горе сме јас, Ѓорги Јолевски, Сенко Велинов, доле Кили, Љац, најдоле клечи Владо Лазовски, Тања Кочовска и да, горе е Даница, Дољац Даница и доле Валентина Божиновска. Каква екипа? Па, браво екипа. Да. Ние се споивме оваа класа затоа што пред тоа изгубивме година јас, Сенко и Ѓорги.
Изгубивме година заради тоа што не ни се допаѓаше професорот и промената на, на академија, затоа што ни го сменија Унко, две години ни беше он професор. И намерно не одевме на овако, изгубивме година и паднавме кај, кај оваа класа која што ја беше наредна. Така да бевме улези малку у класата, ние тројца. Тоа е. Е, ова е, ова е мојата свадба. Присуствував, морам да, да кажам. Да. Која што ми ја приреди мојата сопруга драга, Весна. Во три века имавме настав и... И беше изненадување. И беше изненадување, стварно. Тоа беше големо изненадување. Значи, собрани сите, Роки, Матичарот, и ја гледам денеш кај става велна глава, овие други бе другарки, ве некои ставаат, некои се дозуваат со... Од еднаш представа се сличува така. Буквално беше така шоу, мислам. Шо е блесак, кога видов Роки со, со книгата, а, ja. Викам, ја ке се жена. Така да... Нема бегање. А, да, браво. Така да, така се оженив. Позлатидовме се сурове дома. Фино. Да. За ние живееме, живееме 15 така, години така. Заедно. И после се собравме дома малку. Се провеселивме, напишав, имаме заеднички виртуелен куќен совет, им, така ли се вика. Им напишав на сите, извините, јас напрасно се оженив, па малку ќе има овако, кој сака може да дојде, така да немаше проблеми за комшиите. Да. За убав повод и ни треба да има. Да, иначе беше мој роден ден, 20 април. А ова е роден ден од прв на мојата внука Гаја. Таа до мене е мајка ми. Лево од мене е мајка ми, Јана, мојата керка. Значи, вашата мајка си дочека и прабаба да биде. Да, прабаба и мојата баба беше прабаба. Моја Донка, мајка и нејзина, Донка беше прабаба. Јаков беше, па и Стефан беше роден кога она беше уште жива. Мојот Александар Зет, сестра ми, моите драги пријатели Сандра и Марин, внукот, мој Александар Митевски, жена му, мојата сопруга и овие две, не ги знам нешто. Одгости. Во другата страна. Некој ќе покани случайно. Од кај невестот. Да. Е, тука е овој минен никој. Еве го Танго. Танго. Танго е нашиот миленик, баш ние миленик. И Танго со Весна ме донесува до Трибека и тука се испраќаме и ме гледа за танго тажен, зашто јас си одам. Сака сите да не собере дома, не си оди на спиење, додека не одиме сите во спалните соби. Седи во дневна соба, седи, не гледа сите дали ќе отидеме. И ако ја му кажам, ајде, одиме сега, не, додека ја не влезам таму и он ќе тргне. И прва е наша соба, после е на Јана. И ќе тргне, како ќе тргне, има и прва како ќе тргне на кај нас, многу сака со нас да спие. Значи, кај Јана, да, и ќе продолжи право. Така да... Добро, Танго е. Танго е убавецот наш. Добро. Ова сме кај Балашевичка, Олја Балашевич, бевме со Марин и Сандра, со нашите пријатели, со пругата, бевме пред две недели, бевме до Нови Сад. Бевме и до еден салаш, кај што јадевме убав гулаш. Така. Па прошетавме малку, бевме некои вечери. Така. Се слушали и Волиме, сакајме. Во Нови Сад, бидејќи така е со работа. Да, се слуша Волиме, сакајме, затоа што и таму е ја на Накси Планет радиото. Оди ба и со Тања Друшкович, што е Дракулич, пардон, Тања Дракулич, која што е собственик на радиото. Да. И се видовме вечерта, баш и се јави да се видиме, пошто само се допишувавме. Па и дури договоривме нешто да се видиме, направиме еден настап таму во Нови Сад. Да. И убаво. Интересно, ќе биде сигурно убаво таму да се направи еден убав настап. Наоѓа ка бевме кај Балашевичка малку да ја видиме и доби мајца. Ова е пред отприлика 30 години. Подготовка на стадион, на стадион, тоа е од детска амбасада се правеше некоја
што беше некој инвент. Да. Јас го водев, па ја гледам што треба да кажам наредно. Да, наредно, да, да. Тоа е на стадионот наш. Па еве нема гледаш, нема не е се трибините направени позади. Да. Е, ова е се. Е, Весна свири клавир, Весна е работи во Дајнерс, директор на продажба е она, но нема врска со нејзината професија со банкарство. Она е диригент. Завршена има музичка академија. Да. И она е таа лепотицата моја. Така, интересна спојка, мене ми беше интересна таа фотографија, бидејќи Гаја исто учи музика. Да, и Гаја. И сака музиката? Да, ба еве ги вчера беа кај нас, штракаше на клавирот. Пројавува или интерес така за глума? Глумата ли по дома? Па сега, не, сега е уеден малечка, години и три месеци, но сега е во една фаза која почне се срами. Сега нешто. Така да има... Еве уште една, да го поздравиме Александар од ваш настап. Да, ова е од Драмски театар. Има направи еден концерт на 8 март лани. Лани, беше да. Не ова, лани. Направи концерт еден на 8 март. И... Паш кога се договарувам, што ќе облечем? Убели одела ќе се облечем. И Раде Василев многу ни помогна за овие одела и ги направи. И... Имавте и доста гости на концерта. Преполна беше салата. Преполна беше и после тоа имаше коктел во фоајето и таму продолжи журката. Да, добро. Сега фотографите на Бојан предпоставувам да ги искоментираме, да видиме. Можам да кажам една најдаргите слики што имам со сестрами. Ова е со твата сестра, така? Особено моја животна гордост. Па си личите? Па да, доста сме исти, мислам, исти дел од луѓето што не познаваме. Колку сте разлика? Како близнаци сте тука? Две и пол години сме некаде разлика. Аз сум 90-та, она е 93-та некаде, тука некаде ка почеток на 93-та. Те си колку син? Така? Да. 33-34 здраве во ноември. И ова можам да кажам една од најдрагите слики. Генерално многу често си ја споделувам и што се смеам со сестра ми, ова ми е најчесто употребувана да слика кој честитам роден ден. Јас имам таква со брат ми на неговата свадба. Една користам цело време и така некако често се споделува. И особено она има истрпено многу од мене, пошто сум бил голем белјаджија и доста многу и кютек и што немам изјадено во животот, ама некако требаше време за да бидам соодветно воспитан. Или фала им, јавно кажам, фала им за таквите воспитни мерки, зашто на мистерам. Пака не личиш на белјаджија, докторе? Не личиш, ама бе. Не личиш ни дас, ама видиш шо правил. Е, овде ка сум нешто каран. Баш се сеќам некој роден ден беше, имаше традиција, 21 ноември ми е роден ден и ова е на роден ден сликано, кај што генерално или бев разболен пред роден денот или после роден денот или бев тепан. Не можам да се сетам дали бев тука тепан или бев болен, ама едно двете работи заради тоа и сум вака, условно кажам, отажен. Ама верувајте, едното и другото беше заслужено, пошто ништо не служав до некој мој 7-8 години. За жал. Си се бунтувал. Да, много. Србите вигат бати не свир зраје. Би се согласил со таа работа. Еве една од причините зашто бев често тепан. Тука малце повеќе вода од што треба има, како што гледам. Да, малце повеќе. Ова беше седнат и бевме некаде во село, инако повеќе сум израснат во село, него во град, село Мршевци конкретно. Моите има мелница за брашно таму и генерално го имам и тој дел од животот поминато пред да сум лекар. Па во принцип многу често спомнаа фамилиарни односи и мене фамилијата ми е малтене се и во животот две работи можам да кажам, најбитни фамилијата и љубовта. И ова е една од таквите настани каде што некаде сме биле седнати група на цела фамилија, јас не знам по која ја причина. А тоа што да ги освежиш, сигурно било многу топло. Не знам поради која причина сум го земал цревото и притоа се избањати три или четворица од мојата фамилија и веројатно следела повторна воспитна мерка која што за жал се гледате тече од масата. Да, да, да. Ништо се гледа, ништо не се гледа. Да, се согласам. Јадење имало, ама веројатно не имало настигато. Ова можам да кажам една од подрагите слики заради тоа што ми е првиот јавен настап во животот.
Колку години? А, овде имам некој 23, 24 години, не е нешто преодамна, нели? Не дека сум и сега престар, меѓутоа е нешто на кое што од каде што почнав со, ајде да кажеме, јавно говорење, дебати, гостување и слично. Тука е некоја презентација на, ми се чини, беше, да, политичка партија Гром која се формираше и една и единствената, да кажам, партиска активност која што можам да кажам ми беше лекција дали треба или не треба во животот да идеш кон тој пат. Дека не треба. И апсолутно не треба и се повлеков на време, само видов и увидов за што се работи, сакав да дознам како функционира државата, како функционираат партиите, сватив дека не ми е таму место, дека не можам да работам на таков начин, дека не, имам сосема дека имам сосема друг мајндсет, меѓутоа ми е драго што успеав да го осознам и на времено да речам стоп, тоа беа некои 6 месеци активности, кулминираше со овој настап и тука заврши се и сватив дека на прав пат сум во друго. Ова едно, дека сте за ова. Е, така, ова е едно од подрагите слики што имам во животот. После, ајде ќе кажам, 10 години студирање, животни проблеми, здравствени и ред други проблеми, успеав да се здобивам со дипломава, која што за волја на вистината ми го смени животот за 180 степени, обично кажа, буа 360. Да, не, а 360 значи не истото дека сме се вратиле, да. И, прв доктор си во семејството? Во семејството сум прв доктор, голема желба, така е кажувано од страна на мајка ми, која што од мојата баба, која што е почината 93-та година, делумно се сеќавам, делумно не. И како резултат на таа желба, влијанието, ајде ќе кажам, и делумно влијанието на мајка ми, станав доктор, наназад кој ќе се вратам, поминав многу тежок период, 10 години сериозни студирања, проблеми, да. Навистина тежок факултет. Меѓутоа, еве и сега да се вратам наназад, веројатно би го повторно истото направил, заради да. Тоа што ме донесе до едни неверојатни искуства, пријателство пред се. И ајде да кажам, испомнет ми, најбитно од се сум среќен и идам со позитивност на работа да. Во амбулантата каде што. Да видиме што е следно. А, ова е едно исто подрагите слики со мојот колега и сега веќе кум, доктор Ленат Лазаров, доста познат и он на јавноста. Да, беше и он. Да. Беше, нели сега брзо, да. Ова не е едно од сликите каде што кога сите, да скажа, беа дома и на почетокот, нели, за време на ковидот, ние бевме едини што имавме едни од, нели, тие професионалци што имавме дозвола. Па овде се спремавме за делба на визири, беше самиот зачеток на пандемијата, каде што навистина не знаевме, нели, во што се впуштаме. И кога се тоа, нели, на сам почеток осознававме, моравме да бидеме соодветно заштитени. И така да беше доста интересен момент, каде што за време на полициски час, некаде после 12 часот, делевме визири во здравствени домови во Скопје. И тоа истото го направивме низ цела Македонија. Во 90% случаите на почетокот бевме вака дотерани. Баш, да. No. Баш така беше, на вистина. Е, ова е една од сликите, работна, што работно, да, ова е работно на терен. Баш се смејав овде дека имав оваа слика, ми беше станена и на Facebook дека и да врне и да и да ве и бура да носи, ПЗУ медика Вера домашна посета ви носи. Кратки црти. И ова е една од сликите, бидејќи имаме, како што нагласиме, приватна домашна посета, посета на пациенти, прегледи во домашни услови, е сликано некаде пред некој дом. И така беше објавена чисто да им даеме до луѓето до сознание дека може да не контактираат кога сакаат. Така, сега следните мислам дека беа поврзани. Аха, имам исто, уште една така, работна. Да. Работна, исто на самиот почеток, каде што се уште не бевме до крај. Не ни беше јасно за што збориме, моравме да бидеме соодветно заштитени, два пара ракавици, некоја кецела, визирот и може маска, да се види, меѓутоа е малку, да. Доста беше тешко, а ова, ова е едно од најдрагите стики. Би рекол во последно време, бидејќи сопругата, ова е 23 мај 2024, затоа и нагласив... Сега. А, ти си тазе, значи? Тазе, да, еве го тука. И една од најдрагите слики, можам да кажам, заради тоа што... Многу убав пар. Бидејќи ја знам, ја имам видено во живо сопругата, значи преубав пар се со Бојан, на вистина. Сопругата е преубава, јас додав... Добро сопругата е преубава, тогаш? ...ситуација тука, да. Апсолутно, и една од поубавите слики, да, апсолутно можам да кажам. Супер. Ова е целото моје семејство, потесно мислам сопругата, мајка ми од лева страна, татко ми и сестра ми, доста горд на своето семејство заради тоа што малтене се ми е почнато од нив и од нив ми се сите, ајде да кажам, лекции, успеси, традиции, да. Успеси, ајде, нивниот дел на
воспитување нивната жртва ме доведе до ова денеска и ова прв пат можам да кажам да можам вака јавно, па и сум благо емотивен во самото моје излагање за самиството. Па тоа е одлично и треба да бидеме малку емотивни. Да, меѓутоа апсолутно сум горд од каде потекнувам и успесите што ги правам и ги направив до сега, ајде да кажам така. Благодарение на нив постоиме, така? Да. Многу вои фотографии ни испративте сите, навистина, јас уживав додека ги гледав, верувам дека нашите гледачи. Така, тука ќе ви се заблагодарам што ова утро бевте со нас, што одвоивте време, што споделивте нешто одлично од живот, нешто ете, се позборувавме на дневна тема. Милина, ние ќе им посакаме на нашите гости. Многу емисија вече денеска. Морам да кажам. Така. А почитувани наши и гледачи. Многу зависи од гостите. Дефинитивно зависи многу од гостите. Така. А сега ќе ги освежиме нашите гледачи со преубав спот од Александар и Дац. Она песна која што ја коментиравме е последен нивен хит пред да го дочекаме сега кој новиот. Волиме, сакајме, а ние ќе си пееме тука, вие пред малите екрани.